Добредојдовте на овој видео час по математика за четврто оделение. Удвојување двоцифрени броеви. Што ќе научам на овој час? Брзо да ги удвојувам броевите до 50. Брзо да ги удвојувам броевите со полна десетка до 500. Брзо да ги удвојувам броевите со полна стотка до 5000. Но најнапред да повториме. Што е удвојување? Удвојување на еден број значи да го собереме тој број сам со себе или да го помножиме со два. Пример, за да го удвоиме бројот 30, треба да пресметаме 30 плус 30 или 30 по 2, а тоа е 60. Честопати го користиме и зборот двојно. Пример, двојно од 30 е 60. Ајде заедно да решиме неколку задачи. Да ги удвоиме следниве броеви. 20, 10, 50, 30 и 40. Сега стопирај го ова видео и обиди се сам да ги удвоиш, а потоа продолжи го видеото за да ги провериш одговорите. 20 плус 20 е еднакво на 40. 10 плус 10 е еднакво на 20. 50 плус 50 е еднакво на 100. 30 плус 30 е еднакво на 60. 40 плус 40 е еднакво на 80. Колку е двојно од 42? Ќе го разложиме бројот 42 на десетки и единици. 42. Ќе го удвоиме прво бројот 40. 40 плус 40 е еднакво на 80. А потоа ќе го удвоиме бројот 2. 2 плус 2 е еднакво на 4. На крајот ќе ги собереме добиените збирови. 80 плус 4 е еднакво на 84. Значи, двојно од 42 е 84. Или со множење. 40 по 2 е 80, 2 по 2 е 4, 80 плус 4 е 84. Или 42 по 2 е еднакво на 84. Да ги удвоиме следниве броеви. 23, 14, 51, 32 и 43. Сега стопирај го ова видео и обиди се сам да ги удвоиш. А потоа продолжи со видеото за да ги провериш твоите резултати. Двојно од 20 е 40 и двојно од 3 е 6. Значи, двојно од 23 е 46. Двојно од 10 е 20. И двојно од 4 е 8. Значи, двојно од 14 е 28. Двојно од 50 е 100. И двојно од 1 е 2. Значи, двојно од 51 е 102. Двојно од 30 е 60. И двојно од 2 е 4. Значи, двојно од 32 е 64. Двојно од 40 е 80 и двојно од 3 е 6, значи двојно од 43 е 86. Колку е двојно од 63? Ќе го разложиме бројот 63 на десетки и единици. 63. Ќе го удвоиме прво бројот 60. 60 плус 60 е еднакво на 120. Или велиме, двојно од 60 е 120. А потоа ќе го удвоиме бројот 3. 3 плус 3 е еднакво на 6. Или велиме, двојно од 3 е 6. На крајот ќе ги собереме добиените збирови. 120 плус 6 е 126. Значи, двојно од 63 е 126. Или со множење, 60 по 2 е еднакво на 120, 3 по 2 е еднакво на 6, 120 плус 6 е еднакво на 126. Да ги одвоиме следниве броеви: 72, 63, 91, 52 и 84. Сега стопирај го ова видео и обиди се сам да ги удвоиш, а потоа продолжи со видеото за да ги провериш твоите резултати. Двојно од 70 е 140 и двојно од 2 е 4. Значи, двојно од 72 е 144. Двојно од 60 е 120 и двојно од 3 е 6. Значи, двојно од 63 е 126. Двојно од 90 е 180 и двојно од 1 е 2. Значи, двојно од 91 е 182. Двојно од 50 е 100 и двојно од 2 е 4. Значи, двојно од 52 е 104. Двојно од 80 е 160 и двојно од 4 е 8. Значи, двојно од 84 е 168. Колку е двојно од 120? Ќе го разложиме бројот 120 на стотки и десетки. 100 и 20. Ќе го удвоиме прво бројот 100. 100 плус 100 е еднакво на 200. Или велиме, двојно од 100 е 200. А потоа ќе го удвоиме бројот 20. 20 плус 20 е еднакво на 40. Или велиме, двојно од 20 е 40. На крајот ќе ги собереме добиените збирови. 200 плус 40 е еднакво на 240. Значи, двојно од 120 е 240. Или со множење, 100 по 2 е 200, 20 по 2 е 40. 200 плус 40 е еднакво на 240. Да ги удвоиме следниве броеви: 240, 330, 410, 140, 220. Сега стопирај го ова видео и обиди се сам да ги удвоиш. А потоа продолжи со видеото и провери дали ти е точно. Двојно од 200 е 400 и двојно од 40 е 80. Значи, двојно од 240 е 480. Двојно од 300 е 600 и двојно од 30 е 60. Значи, двојно од 330 е 660. Двојно од 400 е 800 и двојно од 10 е 20. Значи, двојно од 410 е 820. Двојно од 100 е 200 и двојно од 40 е 80. Значи, двојно од 140 е 280. Двојно од 200 е 400 и двојно од 20 е 40. Значи, двојно од 220 е 440. Колку е двојно од 1300? Ќе го разложиме бројот 1300 на илјади и стотки. 1000 плус 300. Ќе го удвоиме прво бројот 1000. 1000 плус 1000 е еднакво на 2000. Или велиме, двојно од 1000 е 2000. А потоа ќе го удвоиме бројот 300. 300 плус 300 е еднакво на 600. Или велиме, двојно од 300 е 600. На крајот ќе ги собереме добиените збирови. 2000 плус 600 е еднакво на 2600. Значи, двојно од 1300 е 2600. Или со множење. 1000 по 2 е 2000, 300 по 2 е 600, 2000 плус 600 е еднакво на 2600. Да ги удвоиме следниве броеви. 2400, 3300, 4100, 1400 и 2200. Сега стопирај го ова видео и обиди се сам да ги удвоиш, а потоа продолжи со видеото и провери. Двојно од 2000 е 4000 и двојно од 400 е 800. Значи, двојно од 2400 е 4800. Двојно од 3000 е 6000 и двојно од 300 е 600. Значи, двојно од 3300 е 6600. Двојно од 4000 е 8000 и двојно од 100 е 200. Значи, двојно од 4100 е 8200. Двојно од 1000 е 2000 и двојно од 400 е 800. Значи, двојно од 1400 е 2800. Двојно од 2000 е 4000 и двојно од 200 е 400. Значи, двојно од 2200 е 4400. Реши ги самостојно следниве задачи. Стопирај го видеото, а кога ќе завршиш со решавањето, продолжи за да ги видиш одговорите на твоите задачи, да провериш дали се точни и каде треба да извршиш корекција.